Нова работна седмица, а во неа и првото издание на вестите. Добро вечер, почитувани гледачи. Советот на општина Кавадарци денеска ја одржа 64-та седница, последна за актуелниот состав. Усвоени завршните сметки на општината и образовните и културни институции. Кавадаричкиот совет денеска ја одржа последната 64-та седница во овој состав. Советниците без дискусии усвоија 30 точки од дневниот ред. Поддршката беше едногласна за сите точки. Се усвои завршната сметка на буџетот на општина Кавадарци 2012, како и годишниот извештај на општината за минатата година и кварталниот извештај за извршувањето на општинскиот буџет за четвртиот квартал од 2012. Раководителот на секторот за финансии Цанка Јовановска даде образложение по овие документи кои го отсликуваат финансиското работење на општината. Остварени се вкупни приходи по сите основи за минатата година во износ од 551.789.964 денари во однос на планираните 652.238.661 денар или реализација од 84,6%, рече Јовановска. Без дискусии и забелешки, советот на последната седница ги усвои завршните сметки на основните и средните училишта во општината, на основното музичко балетско училиште Лазомица Фрале, библиотека Феткин, локален музеј галерија, детска градинка Рада Пуцева. Едногласно беа донесени и програмите за работа на градинката, музејот, домот на културата и спортската сала, како и извештаите за нивното работење во 2012 година. Актуелниот градоначалник на општина Кавадарци Александар Панов на последната седница на Советот на општина Кавадарци им се заблагодари на советниците за успешната соработка во изминатите 4 години и нагласи дека секој градоначалник би посакал совет како овој кој работеше во интерес на граѓаните. Сакам како прв човек во овие 4 години јавно да се заблагодарам на сите советници кои што работеа овие 4 години. Навистина, од почетокот и било какво сомнение да постоеше за капацитетот на овој совет, сега од аспект на поминато време, мислам дека се покажа дека е вистинска привилегија да се биде градоначалник на ваков совет, кој што покрај политиката сепак во позадина сепак и секогаш го имаше интересот на граѓаните на општина Кавадарци. Затоа посебно би сакал ова прилика да ги спомнам сите советници и поединечно да се заблагодарам на сите поединечно, меѓу кои на Радњански Ташо, на Марија Мартиновска, на Пере Митрев, Битјан Китев, Пане Кимов, Весна Коцева, Панчо Минов, Борис Давидов, Љупчо Делов, Ристо Сакалиев, Блаже Тасев, Горан Димитров, Развигор Кабранов, Златко Ѓорчев, Горан Стојанов, Слободан Ивановски, Виолета Богевска Наумовска, Цветанка Тодорова Митрева и председателот на Советот Илија Тренчев. Ова се 19 советници со кои што мислам дека успешно работевме овие 4 години. Во клучните моменти се покажавте над нивото на кое што се очекува од еден советник во една општина како што е Кавадарци и ги потиснавте и политичките притисоци и координациите кои што се прават внатре во партиите со цел да се излезе во пресред на граѓаните на општина Кавадарци. И сега, кога не е предизборна кампања, многу пати го споменувам овој совет како пример и совет кој што би го посакал секој еден градоначалник на општина Кавадарци, совет кој што во клучните моменти носеше едногласни одлуки, како што одлуката за Дрекстермајер, како што се многу други одлуки, кои што беа плод на изнудени седници и како што е можеби најголемиот пример на солидарност, а тоа е периодот кога имавме криза помеѓу лозарите и винарите, кога навистина покрај малата доза на политика сепак никој од вас не избега од суштината на проблемот и помогнавме толку колку што можевме да помогнеме на земјоделците од општина Кавадарци. На сите вам ви посакувам успешно работење во понатамошниот дел од вашиот живот, затоа што сите знаевме тука кога дојдовме дека сте на привремена работа градоначалник и совет, дека сте 4 години аргати на народот на Кавадарци и така ја завршуваме нашата функција. Ви посакувам желба на оние кои што имаат политички амбиции да продолжат со тоа
и да се водат од интересите на граѓаните од општина Кавадарци, на оние кои што продолжуваат по професионалниот план да бидат врвни и успешни во својот делокруг на работата, а на сите оние кои што имаат било каква друга амбиција да истата им се оствари. Благодарам уште еднаш. На крајот ми преостанува тоа да во моето последно обраќање да посекам да се видиме повторно и после избори. Синоќа кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО ДПМН Александар Панов ја представи изборната програма пред кавадарчани. Нови дела за нов напредок, нови дела за подобра општина Кавадарци е мотото под кое ќе настапува Панов на изборите. Нуди 166 проекти доколку ја добие довербата. Под мотото нови дела за нов напредок, нови дела за подобра општина Кавадарци, синоќа кандидатот за градоначалник на Кавадарци на ВМРО ДПМН Александар Панов ја промовираше изборната програма. Формирање нова трета индустријска зона и гасификација на Кавадарци, изградба на деловен трговски центар на местото на сегашниот градски пазар, реконструкција на дистрибутивната мрежа за водоснабдување, санација на фасадите на сите згради во центарот, до изградба на кејот на реката Луда Мара, аквапарк, реконструкција на локални улици и патишта. Ова се дел од 166 проекти кои ги најави Панов на синоќашната промоција на изборната програма. Ова е понудата до граѓаните, од кој Панов ќе ја бара поддршката за локалните избори на 24 март. Ова програма, за разлика од првата, која што седнавме и ја направивме на невидено, ова програма е плод сепак на една поголема анализа, на едно многу поголемо искуство како на мене, така и на службите околу мене, така и на голем дел од партијците и секако големо искуство на сите ресорни министерства кои што во своите области знаеа со што располагаат, знаеа овие проекти да ги вклопат и да ги калкулираат во склад со мерките на владата за штедење, односно да понудиме една програма која што има не само креативност во неа, туку има за цел просперитет на Кавадарци и изголемување на квалитетот на живењето на кавадарчани и покрај велот на економската криза која што не прати од 2009 година паралелно. Меѓутоа, на маката се познаваат јунаците и токму да се понуди една ваква програма со многу проекти кои што чинат повеќе милиони евра, навистина е храбар потек. Да се сретнуваме со една крајност за тоа дали ќе можеме да ја реализираме таа програма и ако не ја реализираме дали ќе направиме штета на самите себе, меѓутоа и на партијата која што нас не кандидира. Токму заради тоа, оваа програма имаше неколку филтри во владините институции, беше адекватно цедена, мерена и со неколку консултации со мене како човек кој што на некој начин го подготви костурот на оваа програма. Неколку проекти извадивме со цел да испаднеме со издржана програма која што ќе биде многу блиска до народот и која што од денес па натаму вие членовите на ВМРО ДПМН ќе мора да им ја ставите во глава на сите оние кои што се двоумат дали да гласат за ВМРО ДПМН, за мене како кандидат за градоначалник и за нашата советничка листа. Основните принципи при реализацијата на оваа програма се истите оние кои што и досега не водеа, затоа што сепак не се импровизатори да мислиме нови принципи, тоа се универзални принципи кои што се почитуваат или не се почитуваат. Посветеност, честноста, одговорноста, транспарентноста и секако домаќинското трошење на парите кои што ги собираме од граѓаните беа основните белези и принципи врз основа на кои што работевме изминатиот период. И со овие принципи ќе продолжиме и понатаму. Јас би сакал сега накратко, бидејќи навистина имаме над 160 проекти, меѓутоа бројката ни малку не зборува за големината на оваа програма, може би има некаде програма и над 250 проекти, меѓутоа ако се по 1000 евра тогаш се безвредни. Овие се 160 проекти, 166 проекти на бројка, меѓутоа ќе се обидиме да реализираме многу повеќе, кои што за разлика од првите проекти кои што ги проектиравме во првата програма 2009-2013, јас ги одбележав како цивилизацијски проекти. Ако првата програма имаше за цел разрешување на одредени екзистенционални потреби на кавадарчани,
како што е потребата од вода за пиење, како што е потребата да се учи во солидни или скромни училишта, како што е потребата периферијата и селата да има асфалтирани, тампонирани или оплочени улици. Оваа програма ќе се занимава со одредени цивилизацијски потреби на граѓаните со цел да она што се вредности на Европа ги приближиме и на кавадарчани. Подршка на кандидатот за градоначалник му даде и членот на извршниот комитет Владимир Пешевски, кој пред кавадарчани ја нагласи големата заложба на Панов за решавање на проблемот на лозарите. Оваа програма што денеска е пред вас, беше поделена на влезот, е нашиот завет што го даваме како збор вечерва пред вас. Ова е слично како нешто што направивме пред 4 години, кога исто така имаше ваква програма, пред известен период имаше и отчет. Тој отчет беше наше, сведување на сметките за дадениот збор пред 4 години. Токму тој отчет, токму таа програма ни дава за право денеска повторно да излеземе со една ваква програма. Во оваа програма кажуваме кои се проектите, кои се делата што ќе се реализираат во следните 4 години. Во неа има преку 160 проекти, и тоа не само за градот Кавадарци. Во оваа програма има проекти и за другите населени места од општината. Председателката на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Кавадарци и носител на советничката листа Горица Пеливанова Вилхелм во краткото обраќање рече дека партијата во Кавадарци била едно големо семејство, а членството се зголемило за 3 пати откако таа станала прв човек на Кавадаречкиот комитет. Развој и промоција на индустриската зона Црвени брегови, како и проширување на индустриската зона Дуброво со бенефиции за инвеститорите кои ќе отворат нови работни места, отворање дневен центар за стари лица и станови за социјално загрозени семејства, понуда на плацови за изградба на стамбени објекти по поволни цени. Ова се само дел од проектите кои синоќа беа посочени при промоцијата на програмата на кандидатот за градоначалник на Неготино од редовите на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија Ванчо Апостолов. Во соработка со владата на Република Македонија, општина Неготино активно ќе се вклучи и во инфраструктурниот проект гасификација на општина Неготино преку гасоводниот систем од Клечовце преку Штип до ТЕЦ Неготино. Преку оваа гасоводна траса ќе имаме еколошки чист енергенс и ќе се создадат услови ТЕЦ Неготино како главен и поевтин енергенс наместо мазут да користи газ. Од овој проект ќе има многу придобивки за локалните институции, бизнис секторот и домакинствата, а граѓаните ќе имаат далеку помали трошоци од сегашните, рече Апостолов. Пред сите вас сакам да потенцирам дека имајќи таа доверба, во ниту еден случај нема да ве изневерам. Во изминатиот пратенички мандат, јас како човек од збор и како човек со јасна и одредена цел, успеав со собствени иницијативи да дадам личен придонес и директно учество во денесувањето на голем број закони и мерки од областа на земјоделството. Воедно, заедно со владата на Република Македонија, во најголемата светска економска криза, со многу ентузијазам и посветеност, работевме одговорно и честно за подобрување на социјоекономските услови за живење во Република Македонија и градење на конструктивна иднина на нашата татковина, секако преку реализирање на политиките на ВМРО ДПМН. Почитувани сограѓани, ова е програмата што ја нудам за подобра иднина на граѓаните на општина Неготино. Ова е програмата што ја изработивме заедно со вас, затоа што предвидените проекти кои ќе се содржат во неа се произлезени од вас, односно директно од вашите барања и вашите потреби. Преку реализација на предвидените проекти, што се содржани во неа, општина Неготино за краток временски период ќе напредува со динамично темпо. И во наредните 4 години, нашиот град, заедно со вас и со владата на Република Македонија, ќе биде лидер во остварување на реалната програма што ја представуваме вечерва. Програмата содржи конкретни проекти, конкретни буџетски средства кои се потребни за работа и со конкретни рокови. Со добивање на вашата доверба, локалната власт на општина Неготино
предводена од ВМРО-ДПМН, во соработка со владата на Република Македонија, во наредниот период ќе биде фокусирана на локалниот економски развој и градење партнерство со бизнис секторот за остварување на интересите на граѓаните. Локалниот економски развој представува одговорност на локалната самоуправа. Тоа значи постојана работа во насока на економско зајакнување на општината, а со цел да се подобри квалитетот на животот на граѓаните. ВМРО-ДПМН е партија која работи со дела и има што да покаже од сработеното. Свесни сме сите дека за да има напредок во едно општество, потребна е просперитетна општина. Мојата главна цел како градоначалник на Неготино ќе биде да создадам услови за нашите деца да сакаат да останат, да живеат во Неготино, да ги задржиме и сите образовани и квалитетни кадри да работат во својот и за својот град. За таа цел потребен е развој на индустријата, создавање услови за отварање нови работни места преку нови инвестиции. За ова посебно ќе се залагам. Ќе искористиме нашата местоположба, ќе создадеме поволни услови со цел Неготино да стане приказна која ќе може да се продаде и да донесе странски инвестиции. Тој се осврна и на плановите за развој на различните видови на туризам за кои има потенцијал општина Неготино. Проектите во програмата се рече произлезени од барањата и потребите на граѓаните. Тие се со конкретни буџети и конкретни рокови за реализација, фокусирани на локалниот економски развој и градење партнерство со бизнис секторот за остварување на интересите на граѓаните. Апостолов вети подобрување на инфраструктурата и бизнис климата, просперитет на Неготино во поглед на отворање нови работни места, уредување на градот како и удобно и безбедно место. Од денеска предизборната кампања ја започна и Сојузот за иднината. Нивниот кандидат за градоначалник Бетјан Китев денеска на пресконференција рече дека е потребно единство. Очекува победа на изборите, а оценува дека овие избори ќе биле едни од највалканите. Почитувани сограѓани, како еден и единствен кандидат на СДСМ и Здружената коалиција за Кавадарци, пред се сакам да ви се заблагодарам за досегашната подршка, за упорноста, за неколебливоста и за истрајноста во нашите заеднички цели, во борбата против диктатурата и едноумието кое владее во државата. Наспроти пропагандата и дезинформациите кои се пласираат преку провладените медиуми, ви известувам дека нашето клучно барање за постигнување договор за предвремени парламентарни избори е постигнато. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Здружената опозиција одат на избори. Од денес официјално почнува кампањата и влегуваме во историска битка за Кавадарци. Од денес ве повикувам на единство, на финална битка чија резултанта ќе биде показател за каква иднина сите ние ќе се определиме. Почитувани, доста беа поделби, доста беа лаги и манипулации. Ајде сите заедно да застанеме и да кажеме стоп за криминалот, ајде сите заедно да направиме чекор заеднички кој ќе значи ставање темел на едно ново европско Кавадарци. Од денес па се до предизборниот молк започнуваме со водење на предизборната кампања, чиј епилог ќе се случи на 24 март. Очекувам овие локални избори да бидат едни од највалканите и водени со разни насилни методи. Ние од СДСМ и коалицијата одлучивме, одиме на победа. Демократијата во Република Македонија мора да завладее. Време е. Ги повикуваме сите граѓани на Кавадарци, без разлика на верска, партиска определба, членството на СДСМ, симпатизерите на СДСМ, неопределените гласачи, сите оние симпатизери и членови на Сојузот за иднината да го дадат гласот за иднината сега. За кандидатот за градоначалник Бетјан Китев и за советничката листа предводена од СДСМ и од Здружената коалиција. Затоа од денес па се до 24 март секогаш со народот. Пресконференција денеска одржа и независниот кандидат за градоначалник од граѓанската опција за Кавадарци Зоран Чобојковски и носителот на листата Олијана Крстева. Почитувани граѓани на општина Кавадарци, не плашете се од промени, бидејќи промените водат кон подобро. Заокружете го бројот 29 и гласете за нас.
кандидат за градоначалник Зоран Бојковски и носител на листа Олијана Крстева. Ние сме независна граѓанска опција и се разликуваме од другите политички партии и она што тие ви го нудат повеќе од 20 години. Благодарение на вредностите што ги нуди нашата независна опција, бројот 29 носи вистинска промена во животот на секој граѓанин на општина Кавадарци. Почитувани суграѓани, сакам да го изразам своето незадоволство и своето грозење од хаосот што деновиве го создаваат политичките партии на целата држава, а со тоа и во нашата општина. Сите овие изминати 20 и кусур години политичките партии воопшто не научија дека граѓаните на Кавадарци не се наивни. На граѓаните веќе им е дојдено прекуглава од политичките игри, од лажење, од манипулации, од непочитување на нивниот живот. Понатаму, пред време започнатата кампања на ВМРО-ДПМН е незаконски акт и е долна работа. Зошто, господа од локалното раководство на ВМРО-ДПМН, јас можам да го почитувам законот, а вие не? Почитувани суграѓани, кажете им не на сите политички партии, не за оние кои час одат, час не одат на избори и не се достојни на дадениот збор. Кажете им не на оние кои не го почитуваат законот. Кажете им не на оние кои се кобајаги независни. Кажете им не на овој хаос створен од политичките партии и преметкачите. Кажете му не на ова лудило, кажете им доста беше. Тоа ќе го направите така што ќе гласите за вистинските граѓански вредности и за храбрите луѓе кои издигуваат пред вас со отворено срце и велат доста беше со ова лудило. Не го давајте Кавадарци на неспособните и не дозволувајте повеќе да ви водат неспособни политичари без визија. Сите се исти, драги суграѓани. Немаат никаква програма, само велат да им го дадете вашиот глас за да им биде подобро ним, а не вам. Почитувани суграѓани, единствено ние имаме вистинска програма и понуда на ваучер со гарантирана сума 125.000 денари за секој граѓанин на општина Кавадарци без разлика на возраст или што и да е друго. И тоа е доказ дека мислиме само на вас. Закружете го бројот 29, така ќе гласите најмногу за себе и за ваша лична корист. Обраќање до граѓаните денеска на пресконференција имаше и носителот на советничката листа на Дом Развигор Кабранов. Почитувани кавадарчани, сакам денеска на почетокот на изборната кампања да ви известам дека Демократската обнова за Македонија и јас како носител на советничката листа Развигор Кабранов сакам да ви известам дека активно се вклучуваме во изборната кампања за изборите, за локалните избори 2013 година и во кратки црти да ве запознаам со основните пораки од нашата програма. Првата порака е честно и одговорно со љубов за Кавадарци, а втората ни е за здрави и среќни луѓе се предуслов за здрав живот на нашите деца и новите поколенија кои доаѓаат. Исто така, ценејќи ги вашите сознанија, сакам да ве повикам да добро размислите пред да го дадете вашиот глас, бидејќи има 11 советнички листи, да добро размислите на која советничка група и на кој носител на советничка група ќе го дадете вашиот глас, затоа што во наредните 4 години треба тој што ќе ја добие вашата доверба да го одработи тоа како што треба и затоа нашата програма со основниот назив честно и одговорно со љубов за Кавадарци ќе го овој слоган дословно исполниме и сметаме дека со вашиот глас што ќе го дадете за нашата листа ќе го направиме Кавадарци поубаво место за живење. Нашата листа е подреден број 80 на гласачкото ливче. Од денес започна со функција бесплатната телефонска линија. Во канцеларијата на Народниот правобранител од денеска почна да функционира бесплатна телефонска линија на која граѓаните ќе можат да пријават каква било повреда на избирачкото право. Бројот на кој што граѓаните можат да ги пријават неправилностите во предизборниот период и на денот на гласањето е 0800 54321. Телефонската линија е финансирана од страна на мисијата на ОПСЕ во Скопје, а ќе функционира секој работен ден од 8 до 16 часот и по пријавите на граѓаните ќе се постапува веднаш по примениот повик или снимената порака.
Народниот правобранител правата на граѓаните ќе ги штити со превземање на итни мерки за ефективно постапување од страна на надлежните органи во изборниот процес и другите институции кои се должни да им обезбедат заштита на нивните загарантирани права. Истовремено потенцира дека избирачкото право е уставно загарантирано како еднакво, општо и непосредно и се остварува на слободни избори со тајно гласање и дека никој не смее да биде повикан на одговорност заради остварување на оваа право, поради што не случајно повредата на слободата на определувањето на избирачите, како и други повреди на избирачкото право, се казниви дела. Имајќи ја во предвид важноста на избирачкото право, народниот правобранител Иџет Мемети ги охрабрува сите граѓани кои сметаат дека им е повредено ова право, истото веднаш да го пријават на телефонската линија 0800 54321. Од поројните дождови попушти и браната Липа кај истоименото село во Неготинско. Браната кај селото Липа Неготинско е оштетена и постои опасност за изливање на водата од вештачката акумулација, алармираат од Сдруженијето на граѓани од селото. Според Јован Гелов, претседател на местната заедница во Липа, браната е оштетена на средина и дел од водата веќе се излеала. Во поплавата што настанала при неодамнешните врнежи бил прекинат и водоводот за селото, кое претежно е со викенд куќи и нема постојани жители. Во поплавата што настанала при неодамнешните врнежи биле прекинати 300 метри од цревото за водоводот за селото. Селото е претежно со викенд куќи и нема постојани жители. По евентуално излевање на браната на удар би било претежно обработливо земјиште. Од местната заедница веќе испратиле барање до општината Неготино и до другите надлежни институции да извршат проверка на теренот и да помогнат во санирањето на штетите. Веднаш по алармирањето дека има оштетување на браната на Липска река кај селото Липа Неготинско, екипа од локалната самоуправа Неготино излезе на лице место за да ги согледа состојбите на терен. Врз основа на поднесеното барање на жител кој што живее во село Липа за моменталната состојба на браната, од страна на општина е формирана комисија која што извршува на лице место, при што е констатирано сериозно оштетување на насипот на браната и при тоа преливникот кој што служи за прифаќање на сите вишок на води е со мал капацитет, така да не е во можност да ги прифати сите вишоци на вода кои се појавуваат во моментот. Браната е полна, долниот дел на браната кај што е насипот има сериозни оштетувања и неопходно е отварање на вентилот на браната, испушниот вентил, со тоа што ние како институција се обративме до јавното предпријатие за водостопанство во Кавадарци, исто така се обративме и ги запознавме сите релевантни структури од Центарот за управување за кризи, Дирекција за заштита и спасување и до Министерството за животна средина кој се надлежни за управување со води. Увид на лице место изврши и представникот водостопанство Тиквешот Кавадарци. Прво што треба да се направи е проширување и прочистување на одводниот канал кој е десно од браната, за да може да ја прими поголемата количина на вода која ќе се појави во сливот, а потоа дополнително да се санира огромната дупка на средина од насипот, рече Илија Темелковски, технички директор во водостопанство Тиквешот Кавадарци. Тиквешката делегација која беше во посета на Република Турција утрово се врати дома. Делегацијата беше на прием кај градоначалниците на општините Јеникен и Конак во Измир, а беше и дел од традиционалната македонска вечер во Кушадаси. Утринава пристигна делегацијата која 3 дена Тиквешијата ја представуваше во Република Турција. Целта на посетата беше тиквешката делегација да биде дел од традиционалната македонска вечер во Кушадаси и да оствари средби со градоначалниците на Јеникен и Конак во Измир. Во 3-дневен престој нашите представници, главно советници од 4 општини, ги продлабочија разговорите и плановите на реализација за цврстување на старите и воспоставување нови соработки во различни сфери. Презадоволен градоначалникот на општина Конак во Измир, доктор Хакан Таркан, инаку по потекло од Босна, изрази задоволство освен на културен план и размена со гостувањата на фолклорните ансамбли од Росоман, Кавадарци и Измир помеѓу трите општини во иднина, резултати да дадат и плановите за бизнис инвестиции. Таркан пред македонската делегација потенцираше дека неговата општина е успешна благодарение на вработените со македонско потекло, за кој рече дека ги има многу во локалната самоуправа и бидејќи се вредни, нема да дозволи да му заминат.
Тој потенцираше дека Измир го има најголемиот број иселеници од Македонија. Точно со бројки не зборуваше, бидејќи, како што рече, цифрата секојдневно се зголемува, но со насмевка нагласи дека станува збор за милион. Градоначалникот на Конак се интересираше за функционирањето на локалните самоуправи на Кавадарци, Неготино, Демир Капиј, Градско и Росоман, за која рече дека барем засега ја чувствува за најблиска, бидејќи токму од неа потекнуваат најголемиот број од неговите вработени, но и контактите досега најдобро стојат. По посетата во Измир, нашата делегација се упати во Кушадаси. На третиот ден од посетата во Република Турција, делегацијата од Тиквешијата, токму овде во Гранд Белиш хотелот вечерва ќе ја има Тиквешката вечер. Презентирани ќе бидат традицијата, фолклорот, тиквешката култура. Ке се презентира тиквешкото јадење, тиквешкото вино и секако нашето убаво македонско оро. Пред главното соучување во текот на денот со македонска музика, за која се погрижија добро познати професионални музичари од Кавадарци, уживаа сите гости во хотелот. Летната бавча беше преполна со македонски иселеници кои ни солзи не раскажуваа за своето минато, животот во Турција и копнежот по родниот крај. А вечерта се случи и главното, македонската вечер и презентацијата на тиквешката песна, оро, јадење и вино. За ова кратко говори организаторот на посетата Ристо Јошев, советник во Советот на општина Росоман и кандидат за советник од редовите на Подем. Тука сме више, по покана на Сдруженијето на македонците од Турција. Тука се промовират општините од тиквешкиот дел на Македонија. Затоа што луѓето баш и од овој дел се иселени од Македонија и затоа и не канат нас тука да присуствуваме сите. Делегација има сега моделно од Демир Капиј и Росман, Росман е главната екипа, Кавадарци и Неготино. Тука може да караме благодарност до градоначалниците на општините, на Росоман, Кавадарци, Демир Капија, на Неготино исто фала многу, макар што они не поштија нивен представник, исто и кавадарчани ради изборите, али се надевам дека за од година ќе имаме повише гости тука и дека ќе ја представиме за многу повише Македонија традицијата од нашиот крај, затоа што тука се сега и музикантите од Кавадарци, со македонска музика не се појават овие луѓе, ако тие луѓе сакаат турска музика, сигурно не може да бидеме тука на оваа вечер. Присутни на македонската вечер беа околу 600 гости, сите со македонско потекло, а најголемиот дел од нив од селата во Тиквешијата. Македонската вечер во Кушадаси ја организираа 3 здруженија на македонски иселеници во Измир. КТВ беше присутна на сите настани и будно ја следеше целата организација. За документарната емисија, која денови веќе имате можност да ја следите на нашата програма покрај иселениците, говорат и председателите на овие здруженија, луѓе вработени во локалната самоуправа во Измир со македонско потекло и нашиот амбасадор во Турција, Горан Ташковски. Меѓу почесните гости на македонската вечер во Кушадаси беше и македонскиот амбасадор во Турција Горан Ташковски. Според него, плодна ќе биде годината за Македонија кога се во прашање бизнис и инвестициите. Меѓу почесните гости на македонската вечер во Кушадаси, Турција, беше и македонскиот амбасадор во Турција Горан Ташковски. Ваквите средби се од големо значење за македонците во Турција. Тие често знаат да бидат плодни во полето на бизнис и инвестициите. Според амбасадорот, Македонија бележи позитивни резултати во инвестициите, а таква ќе биде и оваа година во која ќе се случат уште неколку турски инвестиции во Македонија. Пред се добра вечер и добро дојдевте во Турција. Значи, ние редовно ќе се гледаме и понатаму, не само во Росоман и во Тиквешијата, туку ќе се гледаме во цела Турција и во цела Македонија. Ние како амбасада сме многу блиски со нашите селеници, особено со нашите селеници од Тиквешијата. Има многу градоначалници, советници, бизнисмени и многу други битни луѓе во турското општество кои потекнуваат токму од Тиквешијата. Вечера сме заедно со нив за да на некој начин промовираме Македонија. Тоа се случува редовно секоја година и јас сум тука присутен секојаш со нив.
Сега можам да кажам дека овие се традиционални македонски вечери, каде што македонската музика, македонската традиција, оро, песна и храна се сервира и е присутна навсекаде и тоа ќе можете да видите покасно во вечерата. И ми кажете ли, имате ли информација колку иселеници од Македонија живеат и екзистираат овде во Измир? Официјални бројки не може никој да каже, ниту турската држава, ниту ние како Република Македонија, ниту како амбасада. Но можам да кажам дека нашите се организирани во неколку организации, асоциации македонски. Низ цел егејскиот дел, да речеме, на Турција има негде околу 12 до 13 такви асоциации, но во Измир и околината има негде околу 5 до 6. Позитивна работа е тоа што пред неколку недели беше подпишан на некој начин протокол за соработка меѓу неколку од тие здруженија. Тоа се обидувале во последните 20 години да го направат, но еве дојде моментот во наше време, во мое време, тоа да се направи и таа е една голема позитивна работа, каде што нашите здруженија ќе соработуваат и ќе делуваат како едно и тоа ќе му дава уште поголема моќ за на некој начин да влијаат и политички и во секојдневниот живот во овој дел на Република Турција, но како бројка се спомнуваат, самите тие кажуваат дека во овој дел, во егејскиот дел на Турција негде има над 1 милион македонци. Во ваше време доста успешни релација Турција-Македонија и на бизнис план. Да, значи ние како амбасада најмногу сме фокусирани на економската дипломатија. Тоа ни носи резултати, тоа носи позитивности за Република Македонија, нови инвестиции, нови вработувања и повеќе пари за нашите граѓани. И нормално за македонската економија. Тоа е благодарение на владата на Република Македонија, кој ги нуди најдобрите услови за инвестирање. Ние сме како некој орудие, ги употребуваме тие, да речеме, позитивни работи што ги нуди нашата влада, ги промовираме и на некој начин тоа му помагаме на нашата држава за да биде побогата и на некој начин нашите граѓани да живеат подобро во нивните животи. Успешен старт на средношколската доброволна крводарителска акција. Денес во гимназијата Добри Даскалов дарувани 34 единици крв. Успешен старт денес забележаат Црвениот крст и службата за трансфузиона медицина на средношколската крводарителска акција во гимназијата Добри Даскалов. Од тука тргна доброволниот крводарителски караван кој годинава во пролетната акција ќе помине низ трите средни училишта во градот. Во акцијата денес проведена во периодот од 8 до 14 часот дарувани беа 34 единици крв. Гимназијалците уште еднаш несомнено ја покажаа својата хуманост, овој пат земајќи го во предвид и фактот што крв даруваа само матурантите, односно средношколците од 4-та година, бидејќи со новиот закон крв можат да даруваат само оние со полни 18 години па нагоре. Лани крв даруваа и учениците од 3-та година, но годинава се почитуваат новите правила. Во Кавадарци акцијата низ средните училишта продолжува в четврток на 7 март во Средното општинско училиште Кирос Панџов Брко, а завршува во Средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров на 11 март следниот понеделник. Сите акции се со почеток од 8 до 14 часот. Оти бе вака е насловот на театарската представа која утре предпремиерно во Домот на културата Иван Мазов Климе ќе ја одигра членовите на новинарската секција при Советот за превентива против малолетничка деликвенција Кавадарци. Оти бе вака е насловот на театарската представа која утре предпремиерно во Домот на културата Иван Мазов Климе ќе ја одигра членовите на новинарската секција при Советот за превентива против малолетничка деликвенција Кавадарци. Нашата екипа денес присуствуваше на една од пробите и еве што за представата, нејзината содржина и учесниците рече човекот во чии раце се сценариото и режијата Мики Виденовиќ. Советот за превентива против малолетничка деликвенција и новинарската секција при СППМД. Во своите редовни активности, значи покрај оние телевизиски емисии, радио емисии, контакти со граѓани, со познати личности, се одлучи на еден проект
театар, значи да поработат малку дечките и на театар. Предлогот беше, јас ми се чини премногу задоволително прифатен од децата и еве сега конечниот резултат граѓаните ќе може да го видат утре. Значи утре вторник од 19 часот пред премиера на представата која што се вика Оти бе вака. Типично кавадаречка, како што кажува и самото име, значи кавадаречки лакрди, многу хумор, приказна за една љубов меѓу двајца средношколци од кавадарци, дечко и девојка, дечко кој што има татко новинар, девојка која што татко е директор ФЕНИ, директорче во ФЕНИ, приказна во која што мајките одобруваат татковците бранат, меѓутоа на крај татковците ќе ги изненадат мајките и ќе одобрат први љубовта меѓу овие двајца. 28 деца се вклучени во проектот, сите 28 имаат активно учество. Сценариото, текстот е мој. Едно од главните улоги, за жал, имаме макасо машки момчиња во екипата, така да мораше да излезам дека морално јас да превземам една од главните улоги, меѓутоа сите останати улоги се деца кои што се поголемиот дел од нив се, значи 25 конкретно се од основните училишта, 7 и 8 поделение и тројца се од гимназијата Добри Даскала. Колку време работеше новинарската секција на подготовките околу Оти бе вака? Морам да бидам искрен, работевме некаде од нова година. Меѓутоа од нова година го подготвувавме сценариото. Реков, текстот е мој, всушност тоа се околу 100 вицови прилагодени на кавадаречкото поднебје, на кавадаречкиот дијалект. Приказната е всушност замотана во тие вицови. Подготувајќи го сценариото, онака чисто со глума, работиме некаде околу месец дена, месец и пол. Според мене краток е периодот, меѓутоа едноставно дечките не можеат да издржат више, знаат колку можат, што сакаат и еве сега генералната проба работиме овде при Домот на културата да изјавам јавна благодарност за тоа што не излегува во пресед, а утре ќе видиме што ќе се случи. Единствена мана на дечките се големи ентузијасти, одлично се го сработуваат сето тоа, можеби сега недостатокот на искуство како театарски дејци, односно она што се вика сцена, гласност, вокални способности, само тоа може да биде единствена мана, но јас се надевам дека вистинските љубители на театарската уметност ќе знаат тоа да го видат и да им го простат на дечките. Утре пред премиера, кога да очекуваме премиера и реизданија? Значи, пред премиерата е утре, премиерата за граѓанството ќе биде, јас ми се чини најмногу за 2 недели. Сега, за жал, со политичките активности, не знаеме како ќе добиеме слободен термин во Домот на културата, така да ќе бидат благовремено известени и љубителите на театарската уметност и сите останати граѓани од нашиот град. 98 години од раѓањето и 70 години од смртта на својот патрон денеска одбележаа учениците и вработените во Општинското основно училиште Страшо Пинџур Кавадарци. 98 години од раѓањето и 70 години од смртта на народниот херој Страшо Пинџур одбележа денес основното општинско училиште Страшо Пинџур од Кавадарци. Најпрви беше положено свежо цвеќе пред бистата на патронот, а потоа ученици од ова училиште читаа песни посветени на народниот херој и на слободата и татковината. Пред присутните на свеченоста по повод празникот се обрати директорката Горица Пеливанова Вилхелм. Сите знаеме дека училиштето поради малиот број на ученици беше пред затварање, меѓутоа еве сега морам да се јавно да се заблагодарам на сите колеги кои што се тука од основното училиште Страшо Пинџур од Кавадарци. Со нивното несебично залагање и со нивната квалитетна работа дојдовме училиштето Страшо Пинџур да биде европско училиште во кое се бара секој септември се бара место повеќе за упис на ученици во нашето училиште. Мислам дека тоа е за пофалба и една голема благодарност на сите колеги. Учениците од училиштето изведоа културно-уметничка програма, беа доделени и награди и скромни подароци на вработените за поминат труд во воспитно-образовната работа. Беа доделени и награди за конкурсот кој беше распишан за проза и поезија и ликовни творби на тема Македонија некогаш и сега. Весна Темкова од 7 оделение и Марија Орешкова од 6 оделение беа наградени за проза, Никола Крстевски од 6 оделение и Мирјана Митрева од 4 оделение за поезија. Ученичката Габриела Дамјановска од 8 оделение доби награда за ликовно ангажирање во текот на целото школување, а Марија Атанасова од 8 одделение е ученик на генерација. Нов успех за Општинското основно училиште Гоце Делчев на републички надпревар по информатика.
На 2 март се одржа републичкиот надпревар по информатика за ученици од 8 одделение на 5-та приватна гимназија во Скопје под покровителство на прв приватен универзитет ФОН факултет за информатика. Надпреварот по информатика беше за најдобра мултимедијална презентација на тема компјутерот како алатка за учење. Надпреварот опфаќаше 2 фази: испраќање на пријавата и изработената презентација, како и презентирање на најдобро изработените проекти. Содржината и структурата на мултимедијалната презентација опфаќаше поставување на задача и изработка на интерактивна презентација која ќе обработува темата за користење на компјутерот за учење. Презентацијата требаше да одговори на следните прашања: како може да се користат компјутерите и интернетот за учење и истражување, кој софтвер може да се користи во процесот за учење, која е предноста или слабоста од примена на компјутер и интернет за учење. Од скоро сите градови низ Македонија имаше пријавени ученици кои конкурираа на надпреварот со цел да се здобијат со стипендија на оваа реномирана гимназија во нашата република. Од пријавените 72 ученика со мултимедијални презентации беа издвоени 17 ученици со најдобри изработки кои беа накнадно повикани да презентираат и да се изборат за 3 први места. Дознаваме од ВД директорката на Основното општинско училиште Гоце Делче во Неготино Весна Јованова. Ученичката Сара Јовановска од ова училиште од 8А одделение под менторство на наставничката по информатика Татјана Јандреска Симонова освои 2 место, со што се стекна со стипендија за цело време од школувањето во оваа гимназија. Бодувањето на изработената презентација беше според следните критериуми: креативност, оригиналност, дизајн, користење на различни елементи како видео, музика, фотографија, анимација, звук или навигација, функционалност, да не постојат грешки, логичка поврзаност помеѓу елементите. Следуваат и неколку информации од спортот. Во саботата во Кавадарци Фен Индустри го пречека Вардар. Домакините без поголеми тешкоти триумфираа над Вардар со резултатот 87-74. Бојан Трајковски за Фени реализираше 23 поени и 8 скокови, додека најефикасни за Вардар беа Ѓурич и Костевски, кои заедно постигнаа 49 поени. Во саботата беше отворен фудбалскиот турнир во Росуман во чест на Никола Темов Мускулот. Првиот надпревар се одигра помеѓу Росуман Трстеник, кој заврши со резултат од 1-1, односно 2-3 на пенали во корист на Трстеник, и Големо Конјаре Сирково со резултат 3-1. Во неделата за третото место се одигра надпреварот помеѓу Росуман Сирково, кој заврши со резултат 3-0, и Големо Конјаре Трстеник 3-1. Победник на овогодинешниот 19-ти фудбалски турнир е Големо Конјаре. Кавадаречкиот карате клуб Тиквеш на 2 и 3 март учествуваше на државното првенство за деца од 11 до 14 години во борба на кати и кати екипно, како и награден турнир за деца во кати. Представничката на Кавадарци Стефанија Грозданова го освои третото место во групата награден турнир за деца во категоријата на кати, родени 2004 година. Во неделата кавадаречките атлетичари учествуваа на зимското фрлање во атлетика во Охрид и ги постигнаа следните резултати. Фрлање на диск со резултатот 34,84 метри во конкуренција на млади и младинци, и фрлање на џуле 8,8 метри со освоено прво место забележа Анастасија Еленова, родена 1996 година. Прво место во фрлање на диск со резултат 41,34 1 килограм во конкуренција на пионери до 15 години и фрлање на ѓуле од 4 килограми со резултат 10 метри и 58 сантиметри освои Џокејлов, роден 1999 година. Во саботата и неделата во Скопје се одржа награден турнир за деца во кати и државно првенство за надпреварувачите од 11 до 14 години. Овие надпреварувања се само вовед во предстојните предизвици кои ги очекуваат каратистите на Балканското првенство закажано за 29, 30 и 31 март во Крагујеваc, Србија. Бронзениот медал на наградниот турнир му припадна на Петар Аврамов во категоријата кати, машки, роден 2004 година. Карате клубот Кожув на државното првенство учествуваше со 5 надпреварувачи, а бројот на вкупните надпреварувачи во Македонија изнесуваше 400. Златни медали освоија Владанка Аврамова во категорија до 35 килограми поединечно и кати поединечно, и ката тимот во состав на Владанка Аврамова, Ивона Муфтарова, Моника Коцх и Мија Маневска. Ивона Муфтарова се закити со 2 сребрени медали во категорија до 40 килограми поединечно и категорија на кати поединечно.
2 бронзени медали освои Мија Маневска во кати поединечно и во категорија до 40 килограми поединечно, а третиот бронзен медал и припадна на Моника Коцк во категорија на кати поединечно. Младиот каратист Блаже Коневски забележа солиден резултат на неговиот прв настап на државниот надпревар и од вкупно 21 надпреварувач тој се пласира на 5-то место. Тренерот на Кожув изрази задоволство од настапите на младите каратисти, бидејќи 5 каратисти реализираа пласман на претстојното балканско првенство во 7 категории, и тоа Владанка Аврамова кати поединечно, Ивона Муфтарова кати поединечно, исто така во оваа категорија и Мија Маневска, Моника Коцк, а во борби поединечно Владанка Аврамова, Ивона Муфтарова и ката тимот во состав на Владанка Аврамова, Ивона Муфтарова и Мија Маневска. Времето утре сончево со мала локална облачност и температура до 15 степени Целзиусови. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.